Dobro je što je oblečen čovjek zato što te smrzneš na ovoj niskoj temperaturi. A i ne ubava za vizualno doživljavanje. Tako je, tako. Ne ubava, zašto da ne? Ne. Narod odsakaj da gleda. Ne tešiš kolega. Ne leži kolega, pa kako? Tamo je narod. Ti čestitam za tvojata dnešna defloracija, gubenje nevinosti. Bože, tako da se kaže. Vo sabota popladne. Tako je. I iš da ne ve frustrira toa što je vo nedela popladne stana vo sabota popladne. Ne, taman mi je. Vo nedela barem ke si zaspijem. A pred 15-ina 20 godini, една година мајските оперски вечери на се одржава во ноември. А па една година потоа струшките вечери на поезија се одржава во Скопје. Така да воопшто вие можете да правите недела попладне и во вторник како сакате. Нормално, па тоа не е целта, знаете, се развиваме и недела попладне секој ден. Секој ден, така. Игоре, се радам дека добро си расположен. Имаме супер причи на денеска за гостувањево и навистина не е тешко кога треба да правиме муавет со тебе, не за друго, затоа што треба ни треба многу голем термин. Не може се да сега имав декемвриска турнеја. А башка сега си ми во елемент разборен, така да се надевам дека ќе успееме да направиме барем приближно да наброиме се оно што е актуелно, се оно што е интересно. Колку толку и ти ме познаваш доволно, сме работеле заедно. Даниела, ја знам уште кога почнуваше прв пат кога се појавуваше на телевизија и така натаму. Мислам дека имате да ме прашате нешто што имаме. Даниела, ќе изненадиме. Јас и ти, но малку подоцна. Имаме многу изненадување, многу материјали, многу. Изненадувањето не се најавува. Тогаш не е изненадување. Како изненадување? А што е изненадување за вас? Популарниот пејач Коста Трпковски. И ќе извадат некој друг лелеј. Добре, добро. Игор, сам исто што ме спремио 2004 година. Ајде да го изненадиме. Ајде да ви изненадиме. Игор, изненадување имаме. Ајде, ајде. Ау, Игор. Ти си? Маскиран како Исус. Значи, три пати лица на годината, два пати артист, шест пати водител на годината и сигурно што многу признанија пропуштивме. Ова е 2004-та, така е, 10 години подоцна, во недела, односно во сабота попладна. Тие признанија што ги спомнуваш, овие што се естрадниве ми се помалку значени од оние што сум ги добивал вредните актерски признанија. Значи, многу ми е жал што по младите генерации мене ме чувствуваат како бинго мен или како не знам што. Јас сум ги освоил највредните театарски награди во Македонија. Значи, награда за млад актер Трајко Чоревски на Војден Чернодрински во Прилеп, главната награда на Војден Чернодрински во Прилеп. Втор добитник сум наградата Ристо Шишков. Сум бил неколку пати артист на годината од ревијата Екран, од Дневниот весник Вечер. Така да, тие награди ми се мене позначени вака. Многу се. Многу се, навистина. Ја во мојот музеј во Слепче, на горниот кат од куќата, се наредени сите и кој ќе дојдат луѓе за прв пат да ги видат, навистина е тоа цела соба полна со награди. Ова случајно е вака што си подпрена и ја вака? Не. Не, дека некај Даниела? Не, така глумам нонша. Така не влече. Така глумам нонша. А, мислиш дека и не? Та не влече. А, излезе сум јас од тие колосици. Игор, која ќе спомнаме што се си работал, значи, и тоа не може да се наброи. О, ТВ радио водител, нели пред се актер, па и писател, па и режисер, пејач и така натаму. Има ли нешто што не си го работел, а сакаш да го изработиш во овој твој живот? Не остварам на жел. Во овој мој живот е доцна, ама за во другиот имам значи планирано. Имам јас една узречица, сега баш ја кажав тука, пред да влезам, додека најавувавте. И секогаш ја кажувам пред почеток на жив настап, гостување, додека чекаме нервозите, додека се озвучува, додека те озвучува, додека те шминка, секогаш повторувам, што не си учев за еден адвокат да ме види Господ. Но не сум сакал да бидам адвокат и ја го верувам дека би бил добар адвокат. Така. Моја неостварена желба е да бидам фудбалски тренер. Може ќе ви звучи вас смешно, ама јас сакам да го работам тоа уште од своји 5-6 години. Тоа значи дека сте играла фудбал како? Не, не сум играл фудбал, сум бил дудук, сум бил тапа, но имав среќа во Козле кога живеев уште со моите како тинејџер, под мене да живее еден од бившите фудбалери на Вардар, Глигор Глишо Контратенко. Тоа е оној чичко што допред 10-ина години трчаше со Адидас торбичката да ги спасува повредените фудбалери на Вардар. И бидејќи генерација со татко ми, а живееа под нас, јас некако успеав да му влезам под кожа и одев буквално на сите надпревари на Вардар во тогашната Прва Југословенска лига, ама не на стадион. Туку седев, имаше три дозволени места за гости
и седев тука некаде во близината на делегатот на надпреварот и имав шанса најголемите играчи и тренери во тоа време да ги гледам вака и многу сакав да бидам фудбалски тренер. Нормално да морамо да почнеш во Маджар и Солидарност, а завршиш како селектор на Бразил, тоа е кариера една. Така е. Сака на некеле вашата кариера ја почнавте исто како дет. И сега дали тоа беше по ваша иницијатива или вашите родители имаа влијание? Или што си морал? Тешко моја иницијатива на 6 години кој ме слушал мене. Па се ми раскажала таа приказна, веројатно е тоа заради семката, заради лозата и така натаму. Во тоа време и многу други синови и ќерки на актери кога имаше помали улоги ги носеа затоа што нема проблем со појавување. Иако имаше многу поквалитетни и поталентирани деца од детската радио драма или некои други за кои не бевме свесни по аматерските трупи по домовите на култура из Македонија, но ете така ние имавме среќа да влеземе преку ред што се вели. Таму е сега. Јас не се каам заради тоа, но може би има некои што се каат заради тоа што ете приказката со академијата што воопшто ме примија на академија. Може ќе беше мојот живот сосема поинаков да не ме примија на академија. Но тоа се работи што едноставно не можеш да ги контролираш. И јас кажав дека ќе бидам глумец уште на 6 години и на 6 години почнав да снимам и уште не сум застарал. Ќе дочекаме пензија некогаш? Јас сум веќе во пензија, не над активна пензија. А, добро. Немам ова да викенд бесплатно во бања, не ме пуштат во автобус, вторник и петок, но затоа пензионерките многу ме сакаат. Ако не те сакаат пензионерките, ништо не си направил. Ништо, ништо. Они се најблагодарната публика. Така е. Овие што се сега пензионерки, биле млади, згодни цуци, кога јас сум почнувал. Така да цел живот тие имаат израснато заедно со мене и затоа некако таа ми е најбројната целна група. Спомнавме спортски муабет, ќе свртиме и на музички муабет и нормално ќе споменеме и за новата книга четврта по ред, имаме време за се, но јас мислам дека Злате треба малку да ни промуабети во другото студио, мала пауза правиме, реков имаме што да муабетиме, така да го остануваш во наше друштво. До 5:20 на минути тука си. Малку, не, малку. Знам дека не е малку. Знам, нас ни треба недела дена. Еден назад во самото попладне се дружиме со Игор Џамбазов. Почнавме еден убав муабет, се вратихме малку и во минатото и по четвртците. Секам малку и кога сме рече минатото да го врземе и со музиката. Добро. Исто така од твоето рано детство, тинеџерство, започнуваш со музика и оформуваш групата Поп, ако не се лажам. Тогаш кој знае колку мал сум бил. Да, епа, вака првото моје појавување на првото издание на Златно Славејче. Така. Не зборам да ова тинеджерски, да кажа, кубеле коси девојките. Тоа беше малска група, во која главни фрајери беа Горан Васевски Петелот, кој свиреше гитара, подосна бас, и Васе Поп. Ние другите бевме, како Муриньо шо им прави на играчеви, како се викава, ги врти у круг. Некојаш свиревме, некојаш не свиревме, но не заборавни си за мене некои настапи, да речеме, во основното училиште Владо Тасевски во Кочорацин на водно се правеа матине журки од 12 саат за основци и средношколци, а најпопуларни беа игранките дневни во гимназијата Никола Карев, во аулата на гимназијата се поставуваше ова, имаше публика и во долниот дел, а и на горните катови, во Ѓорги Димитров секако, бидејќи таму и учев. Но тоа беше така, една детска игра. Тогаш беше помодарство да се биде член на група. И... Но оние што не знаеа да свираат, веднаш беа бркани од групите. Денеска е па обратно. Денеска прво сака да станат звезди, па после да научат да свираат гитара. Тогаш сите сакаат да научат по некој инструмент, зашто луѓето што не разбираа музика и што не ги следеа новите музички трендови, беа навистина аут. Тоа се прави муабет за добри филмови, за добри театарски представи, за добри плочи кои стигнале во Македонија, затоа што плочите тогаш не стигнува, како сега, истиот момент, кај нас. Охо, сме чекале плочи и по една година да дојдат, па овде во Југотон, во 8 часот наутро отвораше, од 7:30 сме чекале редици да ја купиме новата плоча на Џони Штулич на Азра. Чека и гледачна линија, кој сака да слушне. Не, тогаш како телефони на што ги чекаат сега. Нови телефон, добро е, сите ред, 3 дена на овак. Кој ни се ова? Ало, добар ден, дали се уште го има гледачот?
Добар ви ден, во сабота попладне, да ве чуеме. Ало? Добар ден, кој ни се јавува? Добро вечер. Ајде, нека биде вечер. Ние сме овде на отворено, уште е кај нас ден. Нема никакав проблем. Како сте? А посебно до најдобриот шоубенд во Република Македонија, Ивор Джамбаза. Благодарам, благодарам. Драго ми е што е издадена и оваа книга од Игор. Е, сега имам едно прашање, бидејќи одамна тоа беше, значи прашањето е за кого е намената песната «Време за плачење»? Дали алудира на некоја личност? Вака да ти кажа... Например, од политичкиот живот. Прво мораш да знаеш и ти, а сакам да дознај... И... Ме слушаш? Ето. Ме слушаш? Значи, мора да знаеш дека таа песна не е моја, не сум јас автор на «Време за плачење», тоа е господинот Томислав Которчевич, го поздравувам од се срце. Тој во времето на 90-тите имаше неколку големи хитови. Сосема случајно дојде до мене, јас во тоа време станав многу популарен со Чија си, која одеше во драмскиот театар «Греф или Шприцер», така бев повеќе театарска звезда. Но ете, тој и некои луѓе од Макфест тогаш проценија дека би било добро заради фестивалот да се појавам таму. Тоа е негова песна. Е, сега, тоа е една од песните за која имало најмногу коментари, што јас паметам за Макфе, зашо беше во такво време кога претходната држава ни се распадна веќе или ни се распаѓаше, ние веќе прогласивме независност. И една најобична љубовна песна, луѓето ја сфатија како песна полна со носталгија за претходната држава, што мене воопшто не ми се допадна. И само одговори во тоа време дека кој си ја има мувата на капата, тој си ја ишка. Значи, ние направивме една потполно љубовна песна, но драго ми е што некои луѓе си ја сватија и на свој начин. На крајот на кришната, уметноста, па дури и еве поп-културата, еден значен дел од тоа е. Значи, секој, значи, ако ја примаме сите исто Мадона, тоаш Мадона не е Мадона. Има некои што ја возвишуваат, има некои што мислам дека е најобична проститутка. Значи, не можеш да им удоволиш на луѓето. Но песна што ја обележа мојата кариера дефинитивно и минатата, веќе предминатата година, на оној голем концерт се го прави во Борис Трајковски, ја отсвиревме со Гуру Харе Бенд во еден нов фанки ритам, ја певме заедно со Димитар Андоновски и звучеше многу во. Можеме, мислам, да погледнаме нешто од тие видеа. Успадим, кажа ми на градацијата... Јас немам дечки видено ништо. Значи, да ги израдуваме... Ексклузивно можеме, стигоре. Да ги израдуваме градачите со книгата на Игор Джамбазов. Значи, облечен човек, поклон, две книги. Само вашето име и презиме на нашата фан страна на Фейсбук. Но пред се имаат можности нашите гледачи кои што ќе се јават овде во живо, нормално да се подружиме со нив и да ги чуеме, а исто така и да заслужат една од книгите кои што денес ке ги донесе Игор за нив, но во секој случај се уште во продажба, ќе се печати, колку има потреба за да може... Спомнат на книга и одма гледач. Одма. Кој ни се јавува? А ние се наместивме за гледање. Добро, ајде, гледачите имаат предност. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, кој ни се јавува? Викторија од Скопје. Поздрав до вас, како сте? Добро, фала. Поздрав и до вас во студиото, поздрав до гостинот. Секоја чест. Добар глумец, добар шоумен, добар пејач, само најдобри зборови. Сакав да го прашам дали планира да напише уште некоја книга во иднина. Предходните ги имам прочитано и сум... Не, туте, с краја да било. Предходните книги ги имам прочитано, ми се допадна, си уште не сум ја прочитала ова, се надавам дека ќе ја добијам и дека ќе ја прочитам. Само тоа, сакав да ја прашам дали имате во иднина план да пишувате. Да, јас веќе подготвувам нешто ново, додуша многу срамежливо, затоа што само што ми излезе оваа книга, уште сум во тек на кампања на продажба која ќе трае се до сајмот на книгата во април. За тоа време ќе излезат и аудио изданијата на сите мои книги. И така да сајмот на книги ќе можам слободно да ги продавам при собраните дела на Игор Джамбазов и плюс трите мои книги, се разбира ќе изоставиме онаа со Мачката, приказни од Македонија, но моите три автобиографски книги ќе имаат своја аудио издание. Како Мачката од Мачката, така. Како е вашето име? Викторија. Викторија, ти си ја доби книгата од Игор Джамбазов. Веднаш ја попишувам за Викторија. И тоа се посвета.
Благодарам што се јави Викторија. Ќе ви информираме каде да се подигнете книгата, ви посакуваме убаво попладне, убав остаток од денот и нормално останете со нас до самиот крај, имаме уште многу изненадувања, гости и интересни работи кои што треба да ги видите. Ние се спремивме да гледаме еден материјал од Игор. Да, се спремивме да гледаме, па може да дека Игор си подпишуваш, можеш ти да дзирнеш ексклузивно нешто за тебе. Ајде, ајде. Come on, tell me the news. You really want us something, but you're afraid to lose. Are you feeling dizzy? Maybe a little bit confused. Welcome to the land of the blues, the land of the blues. Не им верувам на луѓето што секоја приказна ја почнуваат со зборот јас. Не верувам да луѓе во луѓето што на химната ве не знаат да пуштат ниту глас. Не верувам во човек што не верува во ништо, ама верувам и помалку претерувам. Со блуз, имам overdose од блуз. Не им верувам на луѓето што ни на мртво плачат. Јам сигурен дека не си го видел ни еднаш и е направен во спонтана атмосфера, така, во да. Студиото на Томато. Морам да кажам за ова беше премиерна, светска премиера на оваа песна, снимена во студиото на Томато. И мислам дека, Харе тоа често го споменува, мислам дека визуелно нешто што е снимено во студио во 10:30 часот наутро, тоа Харе го потенцира секогаш. Во 10:30 наутро е снимано ова, луѓе, и се сеќавам дека кога дојдовме, имавме една гитара, мислам дека беше старата гитара на Харе, но кога ја видовме ова на Бане, тој ја зема и во моментот одлучи да свири на неа. Бане не намести за само неколку минути, мислам дека од вториот тейк го добивме ова што го добивме. И тоа Гуру Харе секогаш го истакна. Многу сум благодарен на Томато затоа што ова има преку 100.000 гледања. Така. Ова клип. Веќе YouTube, колку пратите, кој е вашиот клип најгледан? Па мислам дека тоа автоматски си го добивам јас кога ќе го... Така, токму... Си мај гледа навци следи, види го, Однако е повозрастната генерација он следи. Што мислите вие? Инновативен човек. Па не, ние мислахме дека пошто во 90-те нели немаше YouTube, да имаше, ке беше пребукиран со вас. Ке паднеше ше во 90-те YouTube. Долго ми е мака што некои работи, ете, никогаш никој нема да ги види. Значи некои театарски представи, некои настапи овде на площадот. Секе многу добро би ги сме на 100 метри од тука, кога беше прогласување на денот на независноста, кога дојде целата политичка елита овде на сцената. Ние со Хавана Бенд, со Зеко и Пиже, требаше да ја пееме Shock Me Baby. И се сеќавам дека во моментот кој излеговме во едни карирани оделца, македонската телевизија пушти реклами на тоа место. И дека никогаш не видо. Знам дека Зеко многу се изнервира. И го баравме после со Пиже тука, вртевме и на крај го најдовме тука во една кафана, седна со Јонче Христовски, Виолета Томовска, Сузе Спасовско и му викаме: Зеко, кај си пријат? Еве со колегите. Тука. Кога сме веќе кај YouTube и го спомнавме, направивме ние не истражување, многу лесно е тоа. И најгледаното видео сакавме да го презентираме токму сега. Кое ли е тоа? Рековме од поново време, од пред 5 години, затоа што во тоа постаро време немало YouTube. Еве што не излезе. Во Бистрага со танк, нокаут? Да. Сите погледи, исти се, тешни и обмазни. Овој поглед не за тебе, само кој да им објасни. Пет години амплат, нели со нокаут и во Бестраген, на одлична тема на која што и го вративте векот, така ли, Игоре? Па да, има некои песни на кои навистина им се враќа векот. Да речеме, оваа песна доживеа вистински, како да кажам, процут. После 10 години. Бум, Игор, бум, ново се. После 10 години, од многу проста
Проста и едноставна причина. Песната беше направена за нашиот пријател Брейк. Так. Музиката е на период нокаут, текстот е мој. А он ја стави на својот албум, направи еден спот. Но Брейк не беше човек што беше заинтересиран да прави не знам каква музичка кариера. Он тоа сето тоа го правеше од љубов. И некако застана он и со неговите настапи. Нас како автори ни беше мака што таква песна пропаѓа. Пропаѓа на некој начин, бидејќи веќе никој не ја ни пушташе ни слушаше. И решивме да ја... И денеска нема ни мој настап, ни настап на нокаут, а особено заеднички, без да ја побараат. Можеме кјутек да изјаве на комерција. И паметно, затоа што е, еве, си кажува да, бројката има, на гледност. Сега има една нова таква песна на Повидок, што ја направивме Пера Нокаут и јас, за минатиот Макфест. Се вика Танго, песната не ни влезе во финале, да. Но со оглед на тоа што дознавме дека се случувало на фестивалите, веќе ми и нормално што не да било. Да не отвараме темата во финале. Не бе, само се спомнав, јас се спомнав. Боле ме, душта ме боле. Разбирам. Јас мислам дека Танго ќе биде хит за 5-6 години. И најслушана песна, сигурен сум дека до следниот Макфест, ако ништо. Веројатно, веројатно, обично најслушани се секогаш песните што биле под 6-то место. Што не влегле во финале, па нормално, како и на сите фестивали. Всушност, поводот за твоето гостување денеска ни е нели твојата нова трета книга. Прва беше облечен човек, т.е. гол човек, е сега човекот го облековме, сега е облечен так, човек. Минус температури, каде да, е? Да, залади, времето време по го беше приачникот за антиантиалкоголичар и приказниот Мелкедонија на мојата мачка Емилија Джамбазо. Мачката не е рачуна. Бавчанска, не, тоа значи, да не го е сапиме. Така се зголемува колекцијата. Се зголемува. Слушай сега, ајде малку да ми кажеш околу голиот човек. Пред да преминеме на муабетот за новата книга, за која што нели сакаме малку да се осврнеме. Како си задоволен, како помине? И дали тоа беше она што те инспирираше да продолжиш и со пишување понатаму? Па голиот човек помина тогаш кога ја напишавме, помина многу добро. Ке прекинеме, само има гледач на линија. Држи мисла. Добра ден, предност. Кој ни се ова? Добар ден. Добар ден во програма сте, Повелета, кој ни се ова? Ало, добар ден. Добар ден. Добар ден, Повелета, кој ни се ова? Ме слушате? Да, секако, Повелета, кој ни се ова? Ало? Слободно во програма сте, Повелета, кој ни се ова? Се јавува Спасение од Струмица. Поздрав, Струмица. Слушнавме од Струмица, но не кој? Името? Спасение. Патенија, така? Патенија, да. Патенија. Патенија. Да, така? Спасение. Повелата Патенија? Сакате да го прашате нешто, Игор, или само за книгата? Така, сакам да ве поздравам вас, двајцата водители. Благодариме. Игор Джамбазов, сакам да го поздравам. Лично го познавам. Како да заборавам јас, жена со име Патенија? Не, не ми се верува. Ама не, мора да имаш ти некој струмички не... прекар. Патто. Така ли те вика Патто? Спасенија, извинете, Спасенија. Спасенија. Најубаво македонско име. Така е. Јас напишам овде Патенија. Спасенија. Патенија во заграда Спасенија. Може. Може. Лично го познавам, сакам да ви кажам дека лично ве познавам, бев многу мала. Вие снимавте филм, мислам дека режисер беше Ацо Алексов, ага, во Струмичкиот театар. Јас живеам близко одма, беднаш тука до Струмичкиот театар. Вие бевте кај нас на гости и снимивте во нашата куќа и во нашиот двор. А, мислам дека тоа е, да не е тоа серијата Сонце на дланка. Па така беше, Сонце на дланка, да. Така, така. Тоа е 86-7, ми е срам да кажам кога е. Епа, јас сум 73-та, ако е било 86-та, 213 години. 213 години, си имала. Таман, баш супер. Еве, Патенија, има книга за тебе подпишана. Половина е за Патенија, половина е за Спасенија. Ви благодарам и сакам само уште нешто да ве прашам. Повели. Дали имате нешто во план со музиката, вашата кариера понатаму, дали ќе се одвива со музика? Па, Спасение, јас не сум ни застанал. Со Гуру Харе бенд многу често настапуваме. Комплетниот бенд, кој број 10-11 души, настапуваме на овие големи градски, плоштатски свирки, пиво, фест, ваму таму. По дискотеки, по клубови настапуваме во еден помал амплакт состав. И сега оваа зима ја нападеме и Струмица, веќе имам понуда. Сега не смеам да кажам каде, но на едно ново ексклузивно атрактивно место во Струмица во исти ден ќе имам свирка со Гуру Харе бенд и промоција на книгата и таму да се видиме другарче. Бива.
Бива, договорена. Во меѓувреме ќе ве известиме како да се подигнете книгата, па ќе можете и да продискутирате околу таа тема. Се зборувавме за гол човек. И само ќе се надоврзам кога веќе имавме гледачка од Струмица. По дефолт, нели, од оние изјави твои, знаеме дека гол човек е затоа што внатре се соголуваш себе си, односно кажуваш, нели, за својот живот. Но дали има врска наслов? Гол човек е дрво, знаеш. Е, тоа сакам да те, во Струмичко? Не. Каде е тоа дрво? Дрво без кора. Гол човек, неговиот латински наслов е Arbutus andracne. Го има само на неколку точки во Македонија, на една точка во Северна Грција и во Јужна Америка, Чиле. Тоа е дрво што два пати, а понекогаш и три пати во годината, ја менува бојата. А бојата, не кората? Кората, така. Тоа на дрво. Нема плодови, нема, многу чудно. Многу чудно. И што е уште почудно, многу редко има два голи човеци, што вика тука вели, двајца голи човеци еден до друг. Значи едно е тука, другото е на 200 метра, едното е на 500 метра и така. Едно многу чудно, едно многу интересно дрво и за наблюдување. Јас првпат го видов на Тиквешко езеро. Така се баш на Тиквешко се расфрлани примероците, еден тука, еден таму. Се растрашав, за среќа имав човек кој знаеше убаво да ми ја прераскаже приказката за тоа дрво и јас видов многу сличности меѓу перформансите на голиот човек, Arbutus andracne, и на мојот живот. И така трена приказката за гол човек. Значи, тоа е муабет. Тоа е муабет. Игор, така. Кога сме веќе кај тие голи човеци, голи ајде човеци. Да погледнеме како луѓето реагираа после читање на твојата книга. Да, има многу фанови кои што да во светот... Да не сте снимката со Северина. Не, добро. Нешто Игор, малко, не си ти во тоа. Не го обожаватали од кога ќе ја прочитаа книгата како реагираат? Не, зборувам за хеликоптери. Не, да, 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 знам. Значи, едно видео како реагираат обожавателите на Игор во светот од кога ќе ја прочитаат книгата Гол човек. Ајде. Не, види сега. Ова се све цитати. Значи ја сватиле поентата е тоа. Па после решивме да ги облечеме. Да не измрзнеме. После да не измрзнат на минус температури, облечен човек. Ајде сега сериозно малку и за тие нови 250 на страници, така? Толку. Толку испадна заради форматот, инаку... Форматот за кој се одлучивме, инаку беа повеќе додека јас ги, не е битно. 250 страници во овој формат се мисли на онака доволно долго четиво за да ти го задржи вниманието да можеш да го исчиташ one shot, што вика. Така, значи во еден, моите книги се познати по тоа што ги читаш. Ја им викам, секоја приказка е како нова текила. Текили, знаеш како се пијат кај зочко, кога ќе наместат таа големата дрвената даска со 20 дупки. Данијела, знаеш? Нема мене да ми ја бе. Данијела, знаеш? Тоа ми го кажа еден пријател, вика, твоите приказки се како текили. Ја удираш едната, те пукнува едната и веднаш имаш потреба за втората, после втората имаш потреба за третата. Некакво заокружување, не само за гол човек, туку и за прирачникот за антиантиохоличани, тоа ти е некои мои биографски приказки, со тоа што оваа книга е многу по-духовита, многу по-забавна од нив, и ги нема оние стресни приказки за тоа колку е животот тажен и беден и јаден и колку јас сгрешив и простете ми и така натаму. Ова се убави приказки, љубовни приказки, приказки за драги луѓе, приказки во кои прв пат раскажувам некои... Нема пикантни детали во ова, тоа што луѓето мислат дека има. Има пикантни приказни. Има многу смешни, многу духовити приказни, кои мене ми ги правеле моите колеги, јас сум ги правил на своите колеги. Во главном, ова е книга за жените што ме направија маш во живото. Значи, и од убавава страна гледајки, и од она... Не убавата. Добро, човек се учи од грешка. Апсолутно. До крај на живот. Секој што ќе ти каже дека научил, знае како треба. Ја секогаш го повторувам. Тоа и до крај на живот, веројатно ќе го повторувам, се уште не научив како треба. Постои ли во моментов некоја жена што те прави да се чувствуваш како сакан маж?
со која би сакал да останеш до крајот на животот. Дали оваа 2015-та може би ти донесе некоја нова љубов? Скоро побрзо 10-ти сме 2015-та, ми денеска прв пат од дома излегувам ти. Чекај, треба да поработиме. Не постои, да ми очи, не постои. Не постои, но ајде да се надеваме дека ќе се појави во 2015-та година. Него, Игоре, имаме гитара. Ние искористивме. По твој избор. Fly me to the moon and let me play among the stars. You are... Значи, по-добро пее од оригиналот Калиопи. Значи, има од Фрэнк Синатра оригиналот и ти, кој ми спомна уште некој? Од кого беше? Не, ја слушам, некоја Дајана. Ја поздравуваме мама Опи, каде и дае. Знаем дека откали Опи песма ќе спеш. Никој нема да ја отпее подобро оваа песна. Ајде нешто што е моја, ама не го пеам јас. Денес е специјален ден, малку влажен, од дождот што од сабајле пак се прави важен. И не знам дали вреди на ваков ден да си тажен, ова е некој лажен ден. Денес е специјален ден, денес можам, кого сакам да го извадам од кожа, да ти се јавам и да ти кажам. Денес е тој ден за конечно да кажеш нешто убаво, нешто обично, нешто логично, макар суетно, само нека прозвучи нешто конкретно. Поздрав до Ребека. Поздрав до Беки, да. Беки даде посебен шмек на оваа песна. Тоа беше во време кога Беки уште ги имаше своите љубовни, ајде да речеме, несогласувања со сегашниот сопруг. Они знае многу често да се не да се скараат туку така, да се договорат дека ќе се оддалечат. Како во врска. Да, како во врска. И ова е од еден период на Беки кога беше многу... Три амола да ја отсвирев, се расплачуваше Беки во тоа. Сакало да слуша нешто конкретно. И нешто конкретно. Ова ти беше прво режисерско дело за спот, или не? Мислам дека да. Мислам дека да. Мислам дека прв спот што сум го режирал е тој. Ако не ги сметам спотовите во почетокот на 90-тите, кога почнаа се прават спотовите, и тогаш нешто сум импровизирал во време на дневна соба на Сител и така натаму. Но официјално од овие што се вртени много, ова ми е првиот. Преспосо тоа што идејата на овој спот е моја, музиката, текстот, много снимавме со Бане. Бане го монтираше, Бане уште тогаш имаше време да се бави со монтажа. И онака баше, ден денес кога го гледаш спотчето во куќата на Александар Микиќе сниман, во Лисиче. Он имаше таква една куќа како од бајките, така и ни требаше, на Беки и се допадна. Беше многу стресно и травматично тоа снимање, но јас ги паметам овие убавите работи. Игор, што се ветивте за оваа 2015-та дека нема да правите, или што може би сакале да направите тако неостварено желба? Одамна не си ветувам што нема да направам. Тоа е најголема глупост да си ветиш што нема да направиш. Поарно вети си што ќе направиш. Иако, како времето поминува, сваќам дека не биле во право оние луѓе кои наступи се качувале на глава за тоа што сум можел да направам во живот. А јас сигурно знам повеќе од нив многу добро што јас сум можел се да направам, познавајќи се себе, своите квалитети, но исто така познавајќи и своите мани. И затоа во последно време викам бляк, тоа е шит, тоа нема врска. Битно е што си направил, а не што си можел да направиш. Јас сепак и покрај тоа што оние што ме сакаат многу, оние што ме мразат уште повеќе, знам сигурно дека кога ќе ме снема од овој свет, ќе има некои убави работи по кои луѓето ќе ме паметат. Нека бидат тоа само книгите, или нека бидат 4-5 песнички, или сеќавање на две улоги добри мои во театар, тоа е сосема доволно за еден уметник. И не знам што е толку чудно кога ќе рече, па ко снема овој. Луѓе, разбирате ли, вие дека ми е мене веќе наполнет ми е канистерот.
Full, пишува горе. Значи, на полнето ми треба малце ослободување. Прво, само од себе, да си се вратам сам на себе, да си се подсетам кој бе ја и што сакам да правам во животот. И на крај сватив дека јас сум сакал да ги правам тие најобичните, најубавите, најситните нешта. Не сум имал јас никогаш мегаломански барања во животот. И ко сум можел да сум ги дозволам, да си ги дозволам, не сум ги. Така, и ние сакаме со ситни работи да те направиме среќен и убав да ти биде денот и гостувањето. Не, ми нека ме направавте среќна. Ова подготвивме ти и јас изненадување. После, ајде. Ти само не изненадување. После. Само направи вака. Прво е твој виз, за тебе изненадување. Знам дека сакаш да си видиш материјал од твојот концерт на крајот на 2013 година, каде што си имаше, така, 1 ноември, имаше еден убав јубилеј, да речеме, така, 50 години роденден, 40 години тева кариера, телевизија, така, па имаше 30 години театар, 20 години музика. Да, да. Сакаш да видиш нешто? Сакам, сакам. Ајде, настапот со танец, некако најпечатливо. Тоа е една, морам да кажам, тоа е една од точките која... Успеа? Слободно зборувај, си бе. А на Бимот се појавуваа луѓе што повеќе ги нема, а го обележувале мојот живот и мојата кариера на некој начин. Ненад Стојановски, Христо Шишков, Владимир Ангеловски Дади и Бранко Ѓорчев. За наша жал, баш на крајот на песната видео Бимот откажа и фотографијата, односно сцената на моја со Бранко Ѓорчев од филмот «Звездите на 42-а» воопшто не отиде на Бимот, но еве јавно се извинувам на неговите најблиски. Еве го Дади. Ова, ако умрам, го загинам. Да. Ајде уживаме малку, ајде. Може. Ако умрам ил загинам, оп немој да викате, вие на гроб да ми дојте, моро да сам играте. Не ми дунари, песна запејте, мене спомнете. Хеј, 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 верни друг. Песна за... Незаборавен концерт и еве ми ветија од Алфа Телевизија дека набргу ќе биде. Едва и чекам да си го викнам друштвото дома и да си го изгледаме концертот. Но вистина немам представа како тоа изгледало. Кога ќе се качиш на сцена и кога ќе видиш 10.000 луѓе кои дошле да слушаат твојата музика и едноставно ги губиш сите можни критериуми за комуникација со себе, со нив, со бендот. Може да ти кажам дека на вистина се почувствував како овие ти што ги водеше до сега, што се истремирани пред да влезат на тоа. Не дека имав тремата, но ми значеше. Ми значеше и бендот да звучи добро, ми значеше секој гостин да биде задоволен, да си ги добие своите 5 минути. Ми значеше се она што оди на Бимот. Многу ми помогна татко ми Джамбас, собирајќи ми материјали од целиот мој живот, што оде на Бимот и сечат си од весници, видеа. И кога ми ги собираше, јас му се смеев, но на крај се испостави дека бил умен човек и знаел дека еден ден ќе притреба. Добро, ајде сега да изнајадиме колишка. Ајде, нашето. Да го видиме прво, па ќе го коментираме? Да, да прво. Данијела, гледај си. Куфрче број 25, Данијела. Данијелче, не ни ја прекинувај низат. Немојте, молам, отвори куфрчето со број 25. Сега, Данијел! Даниел, пред неколку години, колку, Игор, ајде, јас тоа... Шест. Шест, има шест? Шест, има веќе. Па да, тоа беше една пробна пилот сезона што телевизија Алфа ја направи со... Одно телевизија Алфа се уште тогаш не беше на национално ниво, кој ја гледаше, кој не ја гледаше. Имаше 20 кусур девојки, успеваше сите да назапомни и успеваше за секоја по некој детал да знае. Но тоа беше форматот, 26 девојки, 26 емисии. Ние тие ги изработивме. Едноставно телевизијата одлучи дека не може да се справи со тој проект. На вистина чинеше многу, убави времења. 26 девојки, гости, парични награди и така натаму. И веќе наредната година се појави на друга телевизија, со Лила, ете,
интересно е уште едно од најгледаните. Тоа е истиот формат? Истиот формат. Истиот, само што има daily show, денска шема, тоа го прави Лила, кога ги имаат кутиите да, самите да. Играчи, а втората late night show е со згодни цуци кои ги држат ковчезите. Чин-чин варијант. Да. Споменавме пред малце дека има луѓе или што те прашуваат, част ти има, част те снимува. Односно, те нема, пак исчезнеш, знаеш, што би рекла. Добро. Ке те гледаме сега или повторно ќе се повлечеш на него? Па нема да ме гледате затоа што немам телевизиска емисија, а немам ни намера да имам во најскоро време. Ке ме гледате вака, кога ќе направам некој нов проект, кога ќе си тргам на турнеја за да си го промовирам проектот. За среќа се уште македонските телевизии сакаат да ме имаат за гостин, а јас во 2015 навистина им подготвувам ова и работи што стварно за прв пат ќе се појават, еве да речеме овие аудио изданија на моите книги. Ќе биде за прв пат во Македонија. На кој начин се тие аудио изданија? Цели книги? Значи, не на човек. Пуштам јас во кола и се заборавам од возење и го ме зборим. Целата книга, јас ти ја читам. Не треба да си читам, така како приспивно. Па најголемата целна група заради која се прави ова, освен слепите лица, лица со нарушен вид, неписмени или странци што говорат македонски, ама не знаат читат кирилица, е всушност твојата категорија. Ма не велам дека ти не сакаш, немаш време бе човек, имаш семејство, имаш работа. Па не возиш на семафор си го спомнаш. Баш не можеш да постигнеш од оваа телевизија, оваа телевизија, ти разбирам ти како. Тоа, значи ќе си ставиш MP3-чето, кај да одиш, можеш да се слушаш. Ај тука во 4:30, кога сите сидат од работа, имаш доволно време да ислушаш цела книга до тоа. Мојата амбициозна идеја е секој месец до сајмот на книгата да излегува по едно аудио издание. Прво ќе излезе гол човек, па прирачникот за антиалкохоличари и на крај точно непосредно некаде пред сајмот на книгата на почетокот на април да излезе и облечен човек, така да ќе имам собрани дела и вака во кеш книги, а и собрани дела како аудио издание. Најголемо промашување, има ли нешто такво? Има. Има и тоа се случи пред 2 години. На едно шоу што јас го имав на македонска телевизија се викаше Џиш. Една моја стара идеја која ова враќањето на Џиш. Тие успеа да ми ја уништат. Не верувам дека заради тоа што сакаа да го направат тоа, но македонска телевизија во тоа време навистина беше општ хаос. Дојде новото раководство, они беа спремни да правиме големи работи, но на крај се испостави дека во истата година се изборите, во истата година беше и Тепачката во собранието, имаше приоритети, скопски фестивали, новогодишни програми, но оставија со една камера од рамо 3 сата неделно да правам шоу. Јас се трудев да го исполнам договорот, го исполнив од мојата страна тие. Но вака, како најголемо промашување, да не речам срам, најголемиот срам во мојата 40 и кусур годишна телевизиска кариера, дозволив да ме изманипулираат и на некој начин дури и да почнам да размислувам дали јас сум се уште за оваа работа. Значи, толку многу стресно беше тоа за мене, што почнам да размислувам дали не сум ја згрешил професијата на 50 години. Се разбира дека не сум ја згрешил, се разбира дека времето ќе покаже дека тие биле во грешка, затоа што со истите песни кои ги пеев јас во шоуто, само неколку месеци подосна ја наполнив Борис Трајковски со 10.000 луѓе. Истите песни, истите гости беа во Џиш, но тие ете, не успеа да ја сватам. Игор ни е се уште гостин, некаде пред крај сме на денешното дружење со тебе, но вистина, ако почнам некоја тема на Муамет, ќе заглавиме. Ој доа другиве гости. Не, ама имате убави гости и после мене. Имаме, така. Ние двај чекам сега те да стигнам дома и да ги гледам нив. Да, го имаме Мајт од X Factor, исто така и Ана Бела, мислам, тебе ти се познати. Беше дел и ти од едно такво талент шоу, зборуваме за Идол, од каде што беше судија. А и ти мислам дека. И јас изгледа по некоја случајност, да. И тоа е само уште еден доказ дека не се во право не на сите што велат дека ние немаме снага тоа да го направиме сами. Ние тоа го правевме во телевизија во која веќе беше растурена, во која никој никого веќе не плакеше, ама го правевме од љубов. И еве јавно да кажам дека жирито од Идолите никогаш не ги наплати своите пари. Можевме да го напуштиме бродот што тоне, но чувствувавме дека беше вреден проект, навистина. Првото издание на македонскиот Идол. И можат сега бајки да раскажуваат сите овие што прават емисии во живо, но таа година финалето, кое се одржуваше во момент кога половина беа во затворот од нашите предпоставени, имаше над 40% гледаност. Луѓето од телевизија многу разбират што значи тоа. Значи, во земја во која
20 и кусур проценти се малцинства, кои условно не гледаат со такво жар како што гледаат македонците, гледала половина Македонија. И се уште не постои таков јунак кој ќе ми објасни дека ние тоа не можеме да го направиме, туку мораме да го купуваме од Север, и тоа не е една телевизија, туку три телевизии го купуваат од Север. Истото, и на вистина, колку што ги мразев CNN, сега ги сакам три пати повеќе, оти барем гледам Трета светска војна во живо е сега овие вчера, така да, во око му влегој. Токму затоа и постои во сабота попладне. Јас мислам, извини што прекинам Данела, ја мислам дека ќе дое времето кога ќе се најде еден ачик човек, пред да изгуби смисла телевизијата како институција, ќе изгуби смисла за 10 години. Сите прават веќе интернет телевизија, никој не е будала да плаќа веќе 150-200 луѓе на платен список, зашто имал телевизија. Ќе се врати времето од К-15, кога во спалната соба бабата си имаше своја приватна интернет телевизија. Се надам дека се најде еден ачик човек, не мора да биде бизнисмен, добар продуцент нека биде, добар менаџер нека биде, кој ќе го направи ова. Имаме огромни сали, Метрополис арени, имаме Новата Русија, имаме Борис Трајковски, имаме добри големи театри, може и во театар. Јас тврдам дека тоа ќе биде нешто најгледано, а истовремено и најквалитетно. Затоа што која е реченицата која нонстоп овие од Север што доаѓаат да настапуваат тука, викаат деме го Босна не смееш да пееш, вамо не смееш да играш, и на вистина е така. На вистина е така. Не смееш ни да играш ни да пееш. Така е, на вистина е така, и јас цврсто сум убеден дека во најскоро време пред дефинитивно се распадне системот на телевизиите, дека ќе имаме чест да гледаме и да учествуваме во едно такво. Ќе се потрудиме за тоа. Дај сега да се потрудиме малку и повесело да не биде пушена песна, да искористиме оваа гитарава на Бане што ти е овде. Што фалеше толку? Елко, елко, порасни уште 2-3 пени, да да може дедом раз дарови да реди. Игор. Ова е најнова од Гуру Харе. Драго, супер моја песна. Хит. Гуру Харе, извини, Гуру Харе го поздравувам. А беше идејата да дојде и тој, да го повториме она од пред некоја година, но можам да ви кажам дека од концертот што го имавме тука на 30-ти на площадот, на скверот Јадран, сите бевме мртви болни. Го поздравувам, он сега традиционално, значи, овие неколку дена е во Свети Николе, кај своето семејство, веројатно се сега на една убава софра, и ги поздравувам сите. Ги поздравуваме и ние. Спомена дека одиш дома, ја гледаш емисијата. Еве и неколку предлози што ќе можеш да гледаш некој добар филм вечер на HBO каналите, на Max TV. Ние ти благодариме за гостувањето, ни беше чест. Благодарам. Супер сте. Добра дефлорација беше, квалитетна. Така се надам дека ќе ја памти. Што се памти првиот пат? Секако се памти. Па баш ка за ваков гостине. Се најво, срце мое. Поздрав, Игоре, благодарам.